Исто така недостасува акт со кој се одлагаат изборите. Тоа само видовме дека е желба на политичките партии, оправдано во ситуацијава, меѓутоа треба да се донесе правен акт кој што ќе го покрие тоа и ќе определи датум за одржување на изборите. Тоа треба да го направи владата со донесување на уредба со законска сила и да го определи датумот, а доколку се продолжи вонредната ситуација, тоа да го направи повторно. Бидејќи на ваков начин, користејќи го правниот вакуум, ние немаме акт со кој ги одлагаме изборите. Значи, нема потреба од свикување на собрание? Нема потреба. Може владата со уредба, со законска сила да ги одложи изборите, но мора да предвиде датум и да даде доволно простор Државната изборна комисија тоа да ги подготви. Ако има потреба, продолжување и повторно ќе има. Но мора да има акт.